Во Дневникот на регионалната телевизија одва ке гледате. Мора да научиме да живееме со земјотресите, велат геолозите кои што имаат конгрес во Струга. Денеска во Скопје започна првата меѓународна конференција за безбедност на сообраќајот на патиштата на тема управување со безбедноста на патниот сообраќај во југоисточна Европа пред извици и насоки за действување. Општинската организација на СДСМ со нови обвинувања за работата на основното училиште Григор Прличев и локалната самоуправа. Оттаму пак експресна реакција. Голем број верници денеска го одбележуваат празникот во спомен на светите маченички, љубов, вера и надеж и нивната мајка Софија. Општинската организација на Црвениот крст Охрид утре традиционално ќе организира акцијата за посрекно детство. Покрај ова во Дневников избор на вести од меѓународниот спорт и светот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Македонија е сеизмички активен простор во кој мора да научиме да живееме. Денеска се прославува празникот на верата, надежта, љубовта. Охриѓани, запалија свеќа за здравје во Лагадин. Денеска во Ерусалим погребан поранешниот израелски председател Шимон Перес. Останете со нас, почитувани, првиот дневник на регионалната телевизија О2 во својот редовен термин 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Македонија е сеизмички активен простор во кој мора да научиме да живееме. Ние сме исклучок, туку имаме и голем број на земји кои што се соочуваат со земјотреси секојдневно и затоа пред се мора да научиме да градиме сеизмички градби кои што ќе ги издржат тие земјотреси. Ова се природни феномени за кои што науката се уште нема пронајдено начин да ги контролира, но да се надеваме дека во скора иднина и тоа ќе се направи, вели професор доктор Блажо Боев. Македонија се наоѓа на геолошки простор кој е на рабниот сегмент на Европската и Африканската плоча, кој е сеизмотехтонски активен простор. Со тоа мораме да научиме да живееме, исто како и сите оние народи кои живеат и работат во многу поактивни подрачја од нашиот во светот, вели професор доктор Блажо Боев, ректор на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Мора да научиме да градиме така и веќе градиме така. Значи мора да знаеме дека тоа се природни процеси кои тешко денеска се предвидуваат, се уште тешко се предвидуваат. Јас се надевам дека идината која доаѓа дека науката ќе најде решение за тоа прашање во поглед на предвидливоста на таквите појави кои се случуваат, ненадени појави кои се случуваат на земјината површина. И мислам дека Република Македонија доволно добро може да се справи со тие предвидливици на природата, бидејќи реков ова не се задните појави на сеизмичка активност на подрачите Република Македонија не е никаква новина, тоа се случува и во минатото. Професор доктор Боев вели дека тоа се природни појави кои се нормални за едно вакво активно подрачје и секако од страна на станиците во Република Македонија постојано се следени и тука нема ништо за што би се грижеле. Тој додава дека треба да се насочиме кон градба на сеизмички сигурни градби кои ќе можат да се справат со сеизмичката активност на Република Македонија. Сите тие феномени се следат, се анализираат и се прават модели на тоа што се случува со нашето подрачје. Сите големи земјотреси кои се случувале на територијата на Република Македонија се забележани и тие се анализираат. Охрид, а и цела Македонија, се во едно трусно подрачје. Охрид се наоѓа во една активна зона на екстензија каде има појава на гасови во косел, но сепак има станици која мера таа екстензија или истенчување на континенталната кора во милиметри, но сепак тоа не е ништо спектакуларно, тие се нормални феномени кои се случуваат, додава Боев. Инаку денеска во Струга започна третиот конгрес на геолозите на Република Македонија.
Геолозите ќе разговараат на теми поврзани со геологијата и сите други сродни области, проблеми и практики кои што се применуваат во современата геологија, како и презентација на трудови од на 300 автори кои што имаат исклучителна важност. Целта да се покаже дека геологијата и сите сродни области не треба да се гледаат во рамките на еден простор и на една држава, туку како нешто многу пошироко за што е потребна регионална и трансконтинентална соработка. Повеќе од 100 геолози од Република Македонија и пошироко ќе разговараат на тема геологијата во Република Македонија, практични искуства и примери, како и ќе се разменуваат знаења на оваа тема на третиот конгрес на геолози, што деновиве се одржува во Струга. На овој конгрес ќе бидат презентирани повеќе од 70 трудови на 300 автори и коавтори, кои што имаат исклучителна важност. Темите на конгресот ќе бидат најразлични, а најголем акцент ќе се стави на регионалната соработка и регионалните предизвици во делот на геологијата. Македонското геолошко друштво успеа да ја покрени иницијативата да после пред 20 години кога беше укината, се возобнови, со тоа се отварат нови патеки и перспективи на македонската геологија. Важно е дека трудовите се од повеќе области, нешто што значи апликативност, меѓутоа и нешто што значи наука и гледање во иднината. Во последниве 4 години геолозите на Република Македонија беа едни од креаторите и двигателите на развој на државата, со нивно учество во значајни инфраструктурни проекти кои се градеа ширум државата, од брани, патишта, автопати, како и истражувања во делот на подземните води, отварање на истраги на нови рудници, со што придонесоа за економскиот развој на државата. И во периодот што следи Македонското геолошко друштво ќе ја зајакне соработката како на локално, државно, така и на регионално ниво и ќе бидеме препознатли фактор на развојот на Република Македонија. Конгресот на геолози е во организација на Македонското геолошко друштво, а истиот ќе трае до недела 2 октомври. А денеска во Скопје започна првата меѓународна конференција за безбедност на сообраќајот на патиштата на тема управување со безбедноста на патниот сообраќај во југоисточна Европа, предизвици и насоки за дејствување. На конференцијата присуствуваа председателот на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата Стојче Стаменковски, заменик на председателот на владата на Република Македонија Владимир Пешевски и председател на координативното тело за безбедност на сообраќајот на патиштата. Покровител на конференцијата е председателот на Република Македонија Ѓорги Иванов. Конференција за безбедност на патиштата со тема управување со безбедноста на патниот сообраќај во југоисточна Европа, предизвици и насоки за дејствување. Конференцијата ја отвори председателот на Република Македонија, а воедно и покровител на истата Ѓорги Иванов. Тој во своето обраќање пред присутните истакна дека секој учесник во сообраќајот има право да биде безбеден и да се движи безбедно, но и честопати забораваме дека тоа право подразбира и лична одговорност на секој учесник во сообраќајот, односно зависи од триаголникот на правото, одговорноста и почитувањето. Председателот на Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата магистер Стојче Стаменковски во своето излагање посочи дека потребата од регионална дискусија за регионални иницијативи и потреба од изнаоѓање на унифицирано решение е главна причина поради која Републичкиот совет за безбедност на сообраќајот на патиштата ја организира конференцијата. Оваа конференција представува одлична можност заеднички да продолжиме да го градиме системот на управување со безбедност на сообраќајот на патиштата во Југоисточна Европа. Очекувам на конференцијата сите поединечно да ги изнесат своите погледи и ставови за тоа што е направено и што треба да се направи во наредниот период, истакна Стаменковски. На присутните гости им се обратија и председателите на меѓународните организации за безбедност во сообраќајот. Откако ќе се усогласат ставовите меѓу земјите, истите ќе бидат преточени во декларација за интензивно дејствување и засилена соработка за помалку повредени и загинати на патиштата во Југоисточна Европа, која ќе биде усвоена на крајот на конференцијата. На конференцијата присуствуваат представници од сите надлежни институции од земјите од регионот, представници од науката, професори, аналитичари, експерти, представници од релевантни меѓународни организации и здруженија, се со цел размена на ставови, мислења и сугестии за ефикасно управување со безбедноста на патниот сообраќај во Југоисточна Европа.
И повторно локални теми. Обштинската организација на СДСМ со нови обвинувања за работата на Основното училиште Григор Прличев и локалната самоуправа. Дел од советничката група на СДСМ на пресконференцијата потенцираше дека училиштето Григор Прличев во Охрид е со блокирана сметка со долгови од над 15 милиони денари. Училиштето Григор Прличев во Охрид е со блокирана сметка со долгови од над 15 милиони денари. Учебната година започна, а се уште не е довршена ниту реконструкцијата на покривот на двете училишни згради, истакна на пресконференцијата координаторот на советничката група на СДСМ Јован Стојановски. Тој додаде дека опасноста од прокиснување на покривот при дождливо време представува сериозен проблем, кој предизвикува дополнителен стрес за родителите, учениците и наставниот кадар. Граѓаните на Охрид, родителите, учениците не заслужуваат ваков неодговорен однос. Не може да има 18 милиони евра за панорамско тркало, а учениците во Охрид да учат во училиште без нормален покрив, истакна Стојановски. Училиштето се уште е со блокирана сметка од долгови кон разни доверители кои надминуваат цифра од 15 милиони денари и трагедијата е уште поголема што учебната година започна, а се уште не е довршена реконструкцијата на покривот на двете училишни згради, па учениците се под опасност од прокиснување. Координаторот на советничката група на СДСМ подсети дека пред две години, поточно на 17. ноември 2014 година, градоначалникот Никола Бакрачевски јавно вети дека ќе го реши ова прашање. Денес две години од даденото ветување, тоа се уште не е исполнето, рече Стојановски. Вистината е дека цело време кријат податоци за потеклото на долгот и колку се долговите кои тие ги имаат направено за време на нивниот мандат. Деновиве сме сведоци на уште една лага која општинската власт повеќепати ја повторува во Охрид, но сега истото го стори со целата македонска јавност. Кажа една огромна лага за блокираната сметка на основното училиште Григор Прличев, која наводно била блокирана поради огромниот наследен долг на општината. По демократските промени, новата и одговорна влада предводена од СДСМ ќе направи ревизија на сите долгови во училиштата. Одговорност за недомакинското работење мора да има. Охрид и Македонија ќе добијат современ образовен систем, заврши Стојановски. Стана вообичаена пракса, веројатно и премина во начин на политичко дејствување неколку дена после седница на Совет СДСМ Охрид да излезе во јавноста со пресконференција на тема за која можело да се дискутира на самата седница на Советот на Општина Охрид. Секогаш тоа го прават за тема за која што не успеале да се соочат со фактите и аргументите понудени од другата страна или пак направиле некоја политичка грешка и на овој начин се трудат истата да ја исправат. Се вели во дел од реакцијата на Општина Охрид по пресконференцијата на СДСМ. Во продолжение на реакцијата од локалната самоуправа додаваат. Замислете, на последната седница на Советот на Општина Охрид, кога на дневен ред дојде точката за донесување на одлука за плаќање на долгот за електрична енергија, кој основното училиште Григор Прличев го има кон Евана Македонија, советниците од опозицијата ја напуштија седницата. Колку е непринципиелно декларативно да се залагате за решение на некаков проблем, а да не гласате за одлуката која што е единствен правен пат за исплата на долгот за електрична енергија, кој пак од друга страна е главен предуслов за нормално одржување на наставно-образовниот процес. По оттука отворено ги прашуваме од СДСМ Охрид. Кого бойкотираа со ваквото однесување? Локалната самоуправа или децата кои што учат во основното училиште Григор Прличев? Сакаа ли да не се изгласа ваквата одлука за да дојде до прекин на електричната енергија? А со тоа и прекин на наставата. Беше ли ова нивно сценарио за прибирање на ефтини политички поени? Многу лицемерно е да покажувате политичка грижа, непосредно пред избори, за исклучиво манипулативни цели, а од друга страна, цели 8 години да ги преспивате проблемите на училиштето, па дури и да ги создавате со намера. Вашите лаги повеќе не можат да го пробијат Охрид. Истата политичка партија која што на граѓаните на Охрид им остави енормен долг од нешто повеќе од 50 милиони евра, при тоа често пати креирајќи и губејќи судски процеси, денеска се загрижиле за проблем кој што представува една илјадинка од вкупниот долг кој ни ги оставија. Треба на граѓаните да им одговорат зошто дозволиле за време на нивното владеење со Охрид судскиот спор да биде насочен кон основното училиште Григор Прличев и зошто правно не се бореле да ја оспорат ова одлука кога за тоа било време имало правни можности да се спречи тоа.
Ке ги прашаме и следново. Како вие сте се грижеле за доброто на училиштето кога издадовте простор на училиштето за подигнување на балон за спортови со површина од неколку илјади метри квадратни за кирија од фантастични 1000 евра годишно? Ова е толку многу голема кирија што навистина училиштето не знае како да ги потроши таквите приходи. За жал, уште долги години граѓаните на Охрид ке се соочуваат со големи проблеми и долгови кои што СДСМ го остави за време на своето владеење во Охрид. Нашата грижа за нормално одвивање на образовниот процес во Општина Охрид продолжува и понатаму храбро, соочувајќи се со сите проблеми кои што стојат на тој пат, се вели во реакцијата од Општина Охрид. И повторно локални теми. Голем број верници денеска го одбележа празникот во спомен на светите маченички. Љубов, вера и надеж и нивната мајка Софија. Утрово со свечена литургија во катедралниот храм Света Софија чино начаствуваше митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, а по 16-ти пат се одбележа празникот и во малата црква во Лагадин со голем народен собир. Денес се празнува споменот на светите маченички Љубов, Вера и Надеж и нивната мајка Софија. Познатата римјанка Софија своите керки ги воспитала да имаат вера во себе си и во Бога, да имаат надеж во неговата добрина и љубов кон ближните и кон Севишниот. Голем број верници присуствуваа на црковно-народниот собир што по повод одбележувањето на празникот посветен на великомаченичката Софија и незините керки Љубов, Вера и Надеж се одржа во населбата Лагадин. Гледате и дека имаме доста верници, што вистина ми се чини тоа веруваат во Бога, во трите убави имена, неада, вера, љуба, нада. Пак да напоменамо ту, тие не значат само имена, него е големи се имена од Божиците вера, нада, љуба и мајката Софија. Во истоимената мала црква по 17-ти пат се одбележа празникот со богослужба, пошто верниците се почести од трпезата пригодно подготвена за денот. Да го означиме денот, да се видат луѓето меѓу ними. Овај ден, пак ви кажувам, е голем. Знаете, Охрид е свето место. За жал, што црквава не е малу поголема, да соберет појке верници, али иако е мала, имат, ми се чини голема душа. Света архиерејска литургија со која чино началствуваше митрополитот Дебарско-Кичевски господин Тимотеј, во чест на празникот беше одржана утрово и во катедралниот храм Света Софија, каде присуствуваа голем број верници. Обштинската организација на Црвениот крст Охрид традиционално ја организира акцијата за посрекно детство. Настанот ќе се реализира во соработка со Асоциацијата на спортови спорт за сите, сите за спорт и Сојузот на училишен спорт, а традиционален партнер на акцијата за посрекно детство е стоматолошкиот центар Доктор Батковски. Овој настан, кој што е широко обштествено значење, ќе започне утре во 11 часот со главна трка на младите од Плошта до Ткајчинаро, да потоа ќе продолжат спортско-културните, забавни и забавно-едукативни содржини, проследени со голем број на награди на градскиот плоштад. Со спортски активности и дисциплини на градскиот плоштад традиционално во Охрид ќе се одржи хуманитарна и спортско-рекреативна акција за посрекно детство. Настанот ќе започне со главната трка, која ќе почне од плоштадот Кајчинарот до плоштадот Свети Климент Охридски. Од Обштинската организација на Црвен крст велат дека ќе има забава за секој кој сака да учествува. Со самиот почеток симболичната трка се најавуваат и отворањето на останатите спортски дисциплини кои што ги имаме повеќе. Фудбал, ракомет, кошарка, хокеј на трева, бадминтон, шах, пикадо. За најмладите организираме и спортска дисциплина вртење хула хоп, скокање со јаже. Значи ќе има за сите возрасти и категории. Воено 1 октомври е и меѓународен ден на старите лица, па затоа на настанот ќе бидат присутни и пензионери. Од стоматолошкиот центар Доктор Батковски за годинава ветуваат голем број награди и изненадувања, како и бесплатни корисни совети и препораки за правилна грижа и заштита на здравјето на устата и забите кај децата и возрастните. Нашето мото е да помогнеме на оние на кои најповеќе им требаат и барем малку да придонесеме за посрекно детство. Овој пат и овој пат нема да изостане едукацијата, значи советите за одржување на орал
оралната хигиена и грижата на запчината на најмладите. Собраните средства ќе бидат наменети за помош на децата со здравствени потешкоти од социјално загрозените семејства во Охрид и Дебрца. Охриѓани, како и пошироката јавност, утре ќе имаат не секојдневна прилика да уживаат во звуците на староградските македонски песни, а постарите да ги освежат сеќавањата од песните на својата младост. Фестивалот Охридски староградски средби по 28 пат ќе се одржи утре во Центарот за култура Григор Парличев. Ова е фестивалче на старата градска песна, која негуваме ние и сме познати како охриѓани, како добри домакини за овие староградски стари македонски песни. Мислам дека сме спремни, имавме доста интерес за ова издание 28-мо, аплицира околу 24-5 групи да учествуваат, од нив ни одбравме 8 од надвор и две ќе имаме домашни од Охрид, ансамбли, тајфи, хорови и Сдружение на пензионери кои ја негуваат и пеат староградската песна. Под Охрид е Сдружение на пензионери Далга, хорот при Центарот на култура Глибор Палличев Охрид и нашите најмлади Билјана Джуниор, така ќе дополнат ансамблот Далги. Значи, пензионерски ансамбл е тој на пензионерите од Дебрца и Охрид, заедничко друштво. А останатите имаме од Кратово, имаме од Богданци, имаме од Скопје, имаме од Куманово, имаме од Прилеп, имаме од Штип гости. И мислам дека стварно сите македонски традиции, песни, што ги негуваат надвор од Охрид, да речеме, ќе имаме прилика да ги чуеме на ова 28-мо издание. До понеделник времето ќе биде релативно топло, утре со мала домерена облачност, а од недела променливо со локални и слаби врнежи од дошт, особено во западните делови. Како што соопшти Управата за хидрометеоролошки работи, од понеделник воздушното струење ќе се промени во северно, од каде што ќе почне да се спушта постуден воздух, особено во вторник и во среда, кога ќе дува засилен ветер од северен правец, што ќе предизвика нагло опаѓање на дневната температура. Во продолжение на дневникот следува графичкиот приказ на Одва Метео. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.